Што за вас представува слободата на изразување? Па слободата на изразувањето за мене представува начин како да се изрази своето мислење, својот политички став, меѓутоа тоа да биде без страф дека ќе има одредени последици, одредени реперкусии тоа што некој слободно ќе се изрази своето мислење. Ми сме овдека слободни граѓани, што супер ние. Нема тоа нација ова, она тоа не не интересира. Важно да имаме соживот. За вас е слобода на изразување? Што за вас е слобода на изразување? Не може, нема време. Жури. Зошто не? Не, не. Што е за вас слобода на изразување? Не, не. Со тоа не се занимам. Ама то... Не, ја сум албанец, ја живим у Хрватска, знаете. И како е слободата во Хрватска? Има разлика со таа во Македонија? О, извинте, не да палим, ја сакам мој родни крај да биде тако, не? Они веќе далеко се отишли од нас, бог што се унији сега. И така да, се у реду. Закон е закон, пропис е пропис. Нема превише привилегија, а Европа ги стиснила, знаете? И там е почело валко, али сад Европа га има у план. Нема е волја за политичка волја овде, на жалост, не? И све некако чудно се догаѓа. Све као неизвестно. И народ ќе со стандард јако ниски, мислим. Кој има превише, превише, кој има никако, нема никако, не? Се слобода на изразување. Хвала, хвала. Слобода на изразување, што за вас представува? Молим вас, без, no comment. No comment? Окей, па. Немајте да мислим. Да си кажеш тоа што си мислиш, да не се устручаваш, да не се плашиш. Слобода? Нема ни слобода, ни живот, ај терај.